Поднесувам оставка од премиер и од председател на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Вака ветуваше Зоран Заев ноќта по изборниот дебакал, но најавите за оставки останаа да лепдат и по 4 дена. Премиерот во заминување не се појавува во јавност, ниту пак има било какви активности. Но не е само Заев, деновиве ниту неговите најблиски соработници во владиниот состав не се појавуваат пред новинарите. А повлекувањето на Заев согласно уставот предвидува дека во оставка и целата влада. Потегот на премиерот ќе ги изгори и неговите први луѓе од доверба – Царовска, Филипче, Спасовски. Чекорот за оставка Заев ја правдаше со катастрофалните изборни резултати, но лошата репутација која стекнаа министрите во владата, очигледно дека го помина трпението на граѓаните. Бројните скандали и одлуки кои министрите на Заев ги носеа на штета на стандардот на народот, очигледно е дека придонесоа за црвениот картон кој беше испорачан на изборите. А во изминативе неколку години не помина ниту еден месец да нема нов скандал од невидени размери, кои ја тресат владата на Заев. Неговите најблиски соработници покрај доказите за директна вмишност во случаите, ниту еден не доби судска завршница. Случаите или се заглавени во фиоките на обвинителството, или истрагите уште траат. Скандалозните одлуки на министерката Мила Царовска целосно го закочи образовниот систем, зашто родителите од целата држава се дигнаа на нозе против таквите политики. Дигитализацијата за која Царовска влезе во војна со родителите почна со недостиг на таблети и печатени учебници. Во екот на пандемијата, македонската влада повторно го сврте светското внимание кон себе кога беше објавено дека преку фантом фирма се обидувала да набави кинески вакцини по многу повисока цена, пошто Кина се посомнева во криминал и го врати авансот. По повеќе од 1 месец од катастрофата со модуларната болница во Тетово и 14 згаснати животи, министерот за здравство Филипчен не понесе одговорност, ниту пак беше разрешен. Премиерот Заев тогаш одлучи дека тој немал никаква вина за трагедијата. Единствено експресно беше решен скандалот во кој МВР издаде дури 215 оригинални пасоши на наркобосови од Европа и светот, но наместо случај од вакви размери, одговорност да понесат првите луѓе на институцијата, пресуди имаше единствено за вработени на шалтирите. МВР на Оливер Спасовски последно во низа е вмешано и со протераните дипломати. Но не само што нема никаква разрешница за ниту еден од низата криминали која тресат владата на Заев, ниту во собранието не се процесуираат барањата за интерпелација за министрите во неговата влада, па граѓаните не видоа ниту една одговорност на дело.